Од понеделникот започна поставување на монтажната болница во Велес. Таа се наоѓа до хелиодромот од општата болница на површина од 1000 метри квадратни. Во писмениот одговор што го добивме од локалната власт, се вели дека општината обезбедила 1 милион и 700 илјади денари за ковид болницата во Велес. Од овие средства, 150 илјади денари се за фекална канализација, 200 илјади денари за водовод, 214 илјади 458 денари за довод на струја, 1 милион 117 илјади 150 денари за земјени работи, ископ и одвоз на земјен материјал, додадоа од локалната власт во писмениот одговор. Токму овде се наоѓа монтажната болница во која што е предвидено да има капацитет за сместување на 45 пациенти позитивни или суспектни на коронавирусот. Според нашите извори, монтажната болница треба да биде готова за десетина дена. Таа претходно се работеше во велешката фирма Брако, а од понеделникот започна и нејзината монтажа.